Инспекцијските служби при општина Ѓурче Петров добија нова локација. Од сега нивното седиште ќе се наоѓа во главната општинска зграда на улицата Ѓурче Петров. Оваа мерка е преземена за побрз и поефикасен контакт на граѓаните со инспекцијските служби. Ова е веста на денот, а останатите содржини во урбаните вести ги гледаме во приложение. Од понеделник за 50% поевтини цени на елаборатите за легализација на социјално ранливите семејства. На 20 септември стартува 18-тото издание на Blues and Soul фестивал. Расте атрактивноста за градење во општина Илинден. Телевизијата и интернетот најдобар начин за информирање кај македонците. Владата одлучи да ја намали цената на чинење на геодетските елаборати за бесправно изградени објекти за 50%, при што покрај корисниците на социјална парична помош, оваа поволност ќе може да ја користат и лицата корисници на постојана парична помош, како и самохраните родители на деца со пречки во развојот. Андријана Димитриевска. Од понеделник ќе се намали цената на геодетските елаборати за легализација на бесправно изградените објекти за корисници на права од социјална помош. Намалувањето ќе биде за 50%, а ќе може да го искористат лица приматели на социјална парична помош, лица приматели на постојана парична помош, како и самохраните родители со пречки во развојот. Ова денеска го изјави министерот за труд и социјална политика Диме Спасов на пресконференцијата што беше одржана заедно со директорот на Агенцијата за катастар на недвижности на Република Македонија Славе Трпески. Министерот Спасов изјави дека оваа мерка, откако ќе стапи на сила, ќе важи за објектите од 50 метри квадратни, како и за објектите од 51 метар квадратен до 150 метри квадратни, односно ќе се намали цената на чинење на геодетските елаборати за бесправно изградени објекти, за објекти од 50 метри квадратни од 2000 денари на 1000 денари и ќе се намали цената за легализација за бесправно изградените објекти од 51 метар квадратен до 150 метри квадратни од 41 денар по метар квадратен на 20 денари по метар квадратен. За искористување на ова право и потврдувањето на статусот на примањето на постојана парична помош, министерот рече дека ќе се врши со потврди издадени од центрите за социјална работа. Примателите на социјална помош, постојана парична помош и на самохраните родители на деца со пречки во развојот треба да ги подигнат од центрите за социјална работа и да ги достават до геодетските фирми. Почитувани, верувам дека со реализацијата на оваа мерка значително ќе им помогнеме на граѓаните, бидејќи истите се соочуваат со проблеми при обезбедување на средства за елаборати за легализација на бесправно изградените објекти во кои што живеат. Исто така верувам дека значително ќе се забрза процесот на легализација на бесправно изградените објекти. За спроведување на оваа иницијатива, информира министерот Спасов, добиена е поддршка и од надлежните институции, Министерството за транспорт и врски, Агенцијата за катастар на недвижности, како и од Комората за трговци поединци, овластени геодети и трговски друштва за геодетски работи на Република Македонија. Директорот на Агенцијата за катастар на недвижности Славе Трпески потсети дека сите елаборати за легализација на бесправно изградени објекти треба да бидат доставени до 18 јуни 2014 година. Со оваа мерка се надеваме на добра бројка од 30 до 40.000 социјални случаи ќе си го остварат своето право и не треба да чекаат ниту ден, туку веднаш да се обезбедат потврдите и да се достават до приватните геодетски фирми. Трпески додаде дека нарачката на елаборатите граѓаните треба да ја направат што поскоро и поради тоа што наскоро треба да почне и премер на подземниот катастар во земјава. Тоа значи дека компаниите кои располагаат со ваква инфраструктура ќе треба да ги ангажираат геодетските фирми за премер на таа инфраструктура. Затоа апелирам сите кои имаат поднесено барање за легализација, дали до општините или Министерството за транспорт и врски, час поскоро да ги порачаат елаборатите за до 18 јуни да може да бидат направени, рече Трпески. Голем број светски познати имиња од Германија, Австрија, Велика Британија и САД ќе бидат дел од 18-тото издание на Blues and Soul фестивал, кој ќе трае од 20 до 22 септември. Манифестацијата ќе се одржи во Универзалната зала, а честа да ја отвори му припадна на македонското Давид Нешковски трио. Ивана Митковска.
Со настапот на Давид Нешковски трио на 20 септември стартува 18-тото поред издание на Blues and Soul Festival. Манифестацијата ќе трае 3 дена, а на неа ќе настапат светски познати имиња од Германија, Австрија, Велика Британија и Соединетите Американски држави. Меѓу нив има и музичари кои биле номинирани за наградата Греми. Не постои фестивал со таква традиција и фестивал кој успеа да донесе врвни светски имиња во изминатите 18 години. Со тоа не може да се пофали ниту Белград, ниту Загреб, ниту Сараево, ниту Софија, така што тоа ни дава едно чувство на задоволство, бидејќи со нашиот труд успеавме да го доближиме блуз светот до Скопје и обратно. Имаме навистина еден интересен избор, спој на младоста и искуство, би рекол, спој на квалитетни имења кои се секако познати и кои, сигурен сум, ќе остават одличен впечаток кај сите љубители на добрата музика. Селекторот на фестивалот Васија Ивановски изјави дека овогодинешниот избор на музичари ќе остави впечаток на сите љубители на добрата блуз музика. На првиот фестивалски ден, освен македонското Давид Нешковски трио, ќе настапи еден од најпознатите германски блуз бендови, додека втората фестивалска вечер е резервирана за блуз дивата Деитра Фар од Чикаго, која во Скопје ќе го промовира нејзиниот најнов албум. Честа да ја затворат оваа манифестација ќе ја имаат блук-рок сензацијата од Англија Virgil and Accelerators, македонскиот гитарист Давид Нешковски, кој неодамна го издаде својот прв деби албум. Истакна дека за него представува огромна чест што ќе настапува заедно со светски познати музички имиња. Јас сум почестен пред се што ќе настапувам на Blues and Soul фестивалот во Скопје, како што реков, тоа е една долга традиција со многу големи имиња кои што доаѓаат токму тука во Македонија да настапуваат и оваа година ја имаме честа, го имаме тоа задоволство и ние да бидеме дел од тоа. Да настапуваме со одличниот Хенрик од Германија и ред други артисти кои што се од светски ранг. Blues and Soul фестивалот, кој е во организација на Дирекцијата за култура и уметност и годинава по втор пат ќе се одржува во универзална сала, а е поддржан од Министерството за култура и од градот Скопје. Цените на влезниците се по цена од 203. Општина Карпош доби благодарница од Градското здружение на ликовни педагози од Скопје. Ова признание Општина Карпош го доби по повод активното учество во реализацијата на детскиот ликовен образовен камп Вангел Кожоман, кој се одржа во Струга од 23 до 30 јуни годинава. На 6-тиот традиционален ликовен камп меѓу останатите млади талентирани учествуваа и 45 ученици од Карпош. Оваа благодарница представува уште една јавна потврда за несебичниот ангажман и посветеност на локалната самоуправа во полата на образовниот процес и потекнување на креативноста кај учениците кои имаат уметнички амбиции. Општина Илинден продолжува со понудата за продажба на парцели за домување. Во тек е објава на 15 нови парцели во новата населба на локалитетот Јака, која станува се поатрактивна локација за граѓаните. Почетната цена на јавното надавање изнесува 148 денари за метар квадратен, а парцелите се со големина од 373 до 540 метри квадратни. Општина Илинден во последниве години, освен што е една од поатрактивните локации за инвестирање од страна на домашни и странски инвеститори, станува и поатрактивна општина за изградба на семејни куќи за домување. Затоа говори фактот што за продажбата на парцели за домување во локалитетот Јака, каде што ќе никне новата населба, има голем интерес од потенцијалните купувачи. За таа цел Општина Илинден продолжи со оттуѓување на градежни парцели по пат на електронско јавно надавање. Во тек е објава на 15 градежни парцели за изградба на стамбени куќи за индивидуално домување во новата населба Јака. Почетната цена на јавното надавање изнесува 148 денари за метар квадратен. Пријавите за учество на јавното надавање може да се достават до 2 октомври, директно во архивата на општината, а надавањето ќе започне во 10:30 часот на 8 октомври. На заинтересираните овој пат им се нудат градежни парцели со големина од 373 до 540 метри квадратни.
Новата населба се наоѓа на само 10 километри од центарот на главниот град. Се простира на површина од 28 хектари и опфаќа 500 парцели за изградба на семејни куќи, трговски центар, хотелско-сместувачки капацитети, забавен парк, спортски терени и простор за собери. Со продажба на парцелите наменети за семено домување во стамбени куќи, општината има намера да им излезе во пресрет на оние кои го немаат решено стамбеното прашање, да може да дојдат до градежна парцела на која ќе изградат сопствена куќа. Во наредниот период, како што ќе се подготвува техничката документација, континуирано ќе продолжат да се објавуваат и останатите градежни парцели од локалитетот Јака, што може да се најдат и на веб страната на општина Илинден. Градоначалникот на општина Киселавода Билјана Беличанец Алексич оствари работна посета на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот, каде им додали благодарници на реализаторите на проектот 100 пешачки премини за подобра безбедност на 10.000 ученици. Благодарници за успешна реализација на овој проект добија Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот, Министерството за внатрешни работи и компаниите Евроинс осигурување, Адинг и Кодинг од Скопје. Проектот за обновување на 100 пешачки премини пред училиштата и градинките во општина Киселавода финишираше неодамна, а се реализираше со цел да се зголеми безбедноста на сите учесници во сообраќајот, а особено пешаците, велосипедистите и моторциклистите, како и останатите корисници на пешачките патеки во општината. Најпопуларни начини за информирање кај македонците се телевизијата и интернетот. Весниците доколку ги нема, никому не би му недостасувале. Елизабета Дамјановска. Интернетот во Македонија добива се поголема застапеност, и тоа не само помеѓу младите, каков што беше случајот во минатото. За тоа говорат и резултатите од истражувањето за мислењето на публиката за различни програми на домашните телевизиски и радиоканали, спроведено во април, а нарачано од Советот за радиодифузија на Република Македонија. 79% од македонците за домашните и странските настани најчесто се информираат од телевизиите, 44% се информираат од интернет порталите. За сметка на зголемената популарност на електронските медиуми, се намалува популарноста на весниците. Од нив се информира 20% од населението, а од радио само 8%. Во истражувањето кое е спроведено од 5 до 11 април биле вклучени 1070 анкетирани граѓани, постари од 18 години. Дури 65% од анкетираните граѓани одговориле дека секој ден го користат интернетот од дома, а 57% од нив тоа го прават за да се информираат за дневни настани. На прашањето кога би морале да се откажете од сите медиумски активности, која најмногу би ви недостигала, 58,3% од анкетираните одговориле телевизијата, а некористењето интернет најмногу би им недостигало на 28,2% од испитаниците. Од друга страна пак, весниците, доколку ги нема да му недостасуваат никому, а радиото би им недостасувало на 2,4% од испитаниците. Проблем со непристапување до медиумите преку мобилен телефон ќе имаат 9,5%. Според ова истражување, и понатаму расте бројот на корисниците на интернетот, зашто придонесува и порастот и развојот на интернет порталите, кои што навремено ги информираат читателите за светските и домашните случувања. Регионалниот центар за управување со кризи на град Скопје по известувањето добиено од Ева на Македонија информира за прекин во снабдувањето со електрична енергија. Утре во период од 8 до 9 часот без снабдување со електрична енергија ќе останат корисниците од делот на селбата Злокуќани. Поточно објектите на домот за стари лица, фирмата Агроимпекс и другите во околината. Во понеделник без снабдување со електрична енергија ќе останат од 8:30 до 15:30 часот корисниците од делот од улицата Волгоградска. Поточно станарите од зградата со куќан број 10 во општина Карпош. Од 9 до 12 часот корисниците од делот од улицата Лихнида, улица Ѓорче Петров и улица Шицка во општина Ѓорче Петров. И од 9 до 14 часот корисниците од делот село Студеничани. Поточно улиците со број 3, 4, 5 и 6. Прекините се заради реализација на инвестиционите зафати за подобрување на квалитетот во снабдувањето со електрична енергија на корисниците во наведените райони.
Скок од 14 места на најновата FIFA ранг листа на македонската фудбалска репрезентација. Сега сме на 75-то место. Останатите информации од спортот следуваат во спортските вести веднаш по рекламите.